Najnovo izdanje na Flash International, ovlasteno vostite od svetot. Gledajte ne. Украинските сили се во акција за преземање на прорускиот град Славјанск, откако проруската народна милиција собори два хеликоптера на украинската армија, а двајца пилоти загинаа. Министерот за внатрешни работи на Украина, Арсен Авков, изјави дека целта на акцијата е разоружување на милицијата, ослободување на заложниците и административните објекти. Портпаролот на рускиот председател Дмитри Пешков пак изјави дека акцијата на украинските сили ги уништи и последните шанси за спроведување на договорот од Женева. Немалку 18 лица, меѓу кои 11 деца загинаа во денешниот двоен самоубиствен напад со автомобил бомба во сириската провинција Хама, соопштија светските агенции. Над 50 лица се ранети во експлозиите во селата Джибрин и Ал-Хамаири, во околината на градот Хама, во централна Сирија. Во вчерашните напади пак на Алепо загинаа 33 лица, а пред тоа во Комс во нападите на екстремистичката група Джабхат ан-Нусра беа убиени над 100 лица, а стотици други беа ранети. Околу 200 лица се повредени при судир на возови во подземната железница во Сеул. За среќа, нема тешко повредени. Јужнокорејската телевизија јави дека едниот воз излегол од шините по ударот, а повеќето од патниците се повредиле кога скокале од вагоните. На Филипините се уапсени 58 учесници во меѓународна порнографска мрежа, чии жртви по навлекувањето да имаат сајбер секс со филипинци и филипинки биле снимани, а потоа оценувани за суми кои се движеле од 10 долари па до 11.000 долари. Уапсените ќе одговараат за организација на криминални секс активности и злоупотреба на интернетот. Отпорноста на антибиотици станува глобална закана, предупредуваат експерти на Светската здравствена организација. Анализата на податоците собрани во 114 земји покажала дека отпорноста на антибиотици е присутна во сите делови на светот. Причината на забрзана мутација на бактериите и развојот на отпорноста на антибиотици лежи во претераната примена на антибиотиците и фактот дека многу пациенти препишаната терапија не ја земаат во целост. Тоа беа вестите од светот, следуваат вестите од регионот, останете на програмата.